Откако се сертифицираа, седум ромски медијатори започнаа со спроведувањето на втората фаза од РОМЕД програмата, програма која предвидува практикантство во повеќе области, меѓу кои здравство, домување, образование, социјала и вработување. Во источниот регион оваа програма се спроведува на териториите на општините Кочани и Берово, а истата е поддржана од единицата на локалната самоуправа. Сега почнавме со втората фаза на програмата, во која што господинот градоначалник, значи, од локалната самоуправа со Советот на Европа и невладината организација Сонце потпишаа меморандум на Попова шапка, каде што се обврзаа за да, нели, истите тие медијатори бидат практиканти во делот на институциите, значи вршат практична работа и дејности во зависност од потребите на институциите, а подоцна истата програма е обврзана да направи, нели, локална акциона група од претставници на населението на општина Берово, кои што ќе бидат авторитети и кои што ќе избираат приоритети за понатамошно разрешување на одредени проблеми. За градоначалникот на општината Берово, Драги Наџински, ова е одлична можност од една страна практикантите да се запознаат со надлежностите на институциите, а од друга страна општината преку работата на практикантите да ги слушне проблемите на граѓаните. Јас верувам во овие млади луѓе. Тие млади луѓе се при крај на своето дипломирање, на своето дооформување на високото образование и мислам секој во својата сфера на образованието каде што студираат, ќе бидат вклучени и целта ќе биде постигната. Ќе ги чуеме проблемите, ќе ги решаваме проблемите на граѓаните, ќе се едуцираат тие, ќе знаат што се надлежностите на институциите, таму каде што ќе бидат ангажирани и утре веќе ќе имаме подготвени или зрели за работа државни службеници, тоест јавни службеници кои секако ќе имаат приоритет во нивното понатамошно вработување. Инаку имплементатор на оваа програма за општина Берово е ромската невладина организација Терновас.